Интересни шапки, да, чешири. Много интересни, затоа што денешната презентација е навистина интересна за часот по математика. Се работи за, шифрирано одземање. Вау, што слушате, да биде? Шифрирано одземање звучи да, много интересно. Да, много интересно, Цветко, да не го познаваш ликов. Да, го познавам. Кој е? Детективот Цветко. Ао, многу интересен лек. Да. Ученици, денеска ќе играме, односно преку игра и ќе учиме. И имаме еден таен код, односно математички код, кој што треба да го откриеме. Како ние тој код ќе го откриеме? Нашата азбука, под секоја буква, има една шифра или бројка која што ја значува таа буква. Еве, сега ќе погледнем. Колку букви има нашата азбука, да си повториме? 31, мислам. Една, да, точно. 31. Да. Секоја буква има своја шифра. Под буквата А стои шифра. Шифрата или бројката 0, под Б 1, под В 2, под Г 3, под Д 4, под Г 5, под Е 6, под Ж 7, под З 8, под З 9. И понатака се повторува пак од 0. Значи од 0 до 9 и се до последната буква Ш, која што е 0. Да. Така е, Цветко, браво. Што но се за овие задачи сега? Бара детективска работа. Многу детективска и многу размислување. Замисли. Тајниот код кој ни го донесе тој детективот Цветко, или беше таа, место Лина, Марија ќе ако остане. Лина, важи. Марија, денеска е Марија, не е Лина, така ли е? Колко изнесува разликата помеѓу тој и таа? Наистина интересно. Аха, значи треба да се најде разликата помеѓу тој и таа. Т-О-Й. Под тој стои бројката 2. Под О, бројката 8. Под Ј, бројката 1. Значи, под тој стои бројката 281. Под Т стои бројката 2. Под А 0. Под А 0. Под Та стои бројката 200. Разликата 281 минус 200 е еднакво на 81. Ученици, тајниот код кај Цветко е 81. Дали ви е интересно? Вау, да, многу интересно. Мислам, многу интересна игра. Интересна. Ова е одличен предизвик за сите деца дома. Слушнавте деца. Само направете си го истото ова дома и можете дома да си вежбате. И нуди најразлични задачи, значи не мора да бидат со земање, може да додаваме, може да множиме, може да ги наоѓате, да го најдете тајниот код на вашето име. Да. На имењето да одземете, одна. Так, идеме наредна задача. Петко побегнал со... Не знаеме со кого побегнал Петко. Треба да откриеме со кого ученици побегнал Петко. Детективот Цветко, еве го пред нас, ќе дознае ако ја запише шифрата што му одговара на резултатот од одземање 689 минус 402. 689. Почнуваме со одземање од единиците, да се подсетиме. 9 минус 2, 7. 8 минус 0, 8. 6 минус 4, 2. 689 минус 402 е еднакво на 287. Но сега под тие бројки има повеќе букви. Под бројката 2 стои буквата В, К и Т. Под бројката 8 стои буквата З, О, Ч. Под бројката 7 стои буквата Ж, Ня и Ц. Тајниот код, ученици, со кого побегнал? Вау! Петко побегнал со конј! Со конј! Браво, Цветко!
Ето, браво, како го откри дека е кон? Вау, многу интересно. Па затоа што ги спои буквите, значи З О Ч, В В З Ж. Ж. Не може, не може, не постои таков збор. Т Ч Ц не постои. Не постои. К О Ň постои. 287. Тоа е К осумката О Ň каде? Ња-ња-ња-ња-ња-ња-ња, еве го, ња-седом. Браво, нели на вистина интересно? Да, на вистина интересно. На вистина интересно. Одлична шифра. Одлична шифра. Идеме со последна задача. Еве. Питко го заболел зап, а на конјот му влегол трн. Колку изнесува разликата помеѓу зап и трн? Хајде да ги оставиме. И учениците дома да го најдат тајниот код и да ни одговорат на. Ајде, дечки, имате 10-15 секунди. Што треба први да направите? Треба под зборот ЗАП да најдете која шифра, односно бројка стои под буквата З, А и В. З. Еве помош. З. Која бројка е под З? З е 8-ка. Точно. А е 0, Б е 1. 801. Кој број е тој? 801. Кој број? 801. 801. Браво, Цветко. Минус трн, бараме Т, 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 е 2. 2. Р, каде е Р? Р, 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 0. Н, Н, е 6. 206. 206. Не, 206. 801 минус 206 добивме 595. Дали и вие, драги ученици, го добивте истиот резултат? Сигурно, го добиле. Доколку не, ќе се обидат повторно. Така дали ви се допадна презентацијата? Мене многу ми се допадна. И мене многу ми се допадна. Еве, ќе ја оставиме шифрата и кодот на првиот слайд, за да можеме сега една усмена задача да поставиме. Дали имате некое прашање, нешто што не ви е јасно, или нешто што може еве сега вие да предложите, да пресметаме со... Например, секое дете дома може да си го напише своето име со броеви. Така. Така. Дури можете да го поделат на слогови, подедниот слог да го извадат вториот слог. Така. Да го пише името, да го собере заедно со името на својата најдобра другарча. Може да го собере. Одлична идеја, Марија. Или симпатија, ако... Симпатија. Така е. Значи, денеска работевме од земање, но вие дома може слободно да играте или да учите, да се забавувате и со собирање. Значи, може да пробате да ги соберете името, вашето име и името на брачето или сестричето и да го добиете резултатот. Бидејќи се работи за четврто деление, учениците се поголеми и значи не даваат во режија, одлични сте, ви благодариме. Цветко? Супер, јас едвај чекам оваа игра да си ја играм дома, наискрено. Со кого? Па, дома со моите пријателчиња, со Марија, со Лина, со Комшо, со Петко и сите. Леле, браво. Шифрирано од земање. За домашна задача во учебникот по математика ја има оваа лекција. Учениците можат слободно да отворат. Има уште неколку задачи, неколку ги презентиравме преку презентацијата. А за вас оставаме во вашите тетрадки да ги решите овие задачи. И уште нешто што сакам да кажам, замислете колку вредни ученици имаме. Наша ученичка која ја учевме, ја потикнавме да ни помогне да ја направиме оваа презентација, затоа што и беше предизвик Цветко и го обожава Цветко, незината помала сестра, и мора да ја поздравиме ученичката Ема Кралевска. И воедно сите ученици од браќа Миладиновци. И сите кои што не гледаат нас сега. Нели може вака малку поздрав и честитки? Ако не, поздрав до сите, па како не? Да ги поздравиме сите, па и директорот на нашето училиште, колективот, па и да почнеме мама, тато, да се насмееме малку, да ни е повесело во нашето студио. Така. Во овие моменти кога не смееме да излегуваме надвор, кога треба
да ги миеме рацете по 10 пати на ден и повеќе и од 10 пати на ден, треба да седиме, да се забавуваме, да си решаваме задачи и баш вакви игри се многу полезни и многу добри. Ама и така полезно звучи математика. Точно така. Ама и не само тоа, интересни се затоа што можеме и сами дома да ги направиме. Да. Дали било геометрија, дали било шифрирано одземање. Значи, ние на вистина ученици можеме дома со материјала што го имате во вашите фиоки, неискористени. И така имаме слободно време, не идеме во училиште, седиме дома поради ситуацијата за жал која што е и може да го направите вашиот простор забавен и едукативен. Така е. А имаме сигурно во детските соби имаме многу хартии, имаме многу картончиња неискористени, кои што можеме на лесен начин да ги адаптираме и да ги употребиме повторно. Точно. Така. Е, сега ни останува уште за пето одделение, односно следува за учениците од пето одделение Обштество. Обштество? Да. Вау! Веднаш продолжуваме или ќе направиме мала паузичка? Ајде мала паузичка да направиме. Ајде. Дечки, подгответе се за Обштество.